Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Вчера и денес Македонија има многу тешки денови. Јас лично ги имам моите два најтешки дена. Терористичка група од над 40 добро вооружени лица илегално влезена во Македонија, сместена во една кумановска населба, беше со намера да извршува крупни терористички напади врз државни и цивилни објекти, врз полициски станици, шопинг молови, спортски надпревари и слично. Вчера и утрово, во речиси непрекината 28-часовна борба, според кажувањата на стручните лица во Министерството за внатрешни работи, со подолг стаж, команданти на единиците и лица кои биле активни за време на борбените действија во 2001 година. Македонската полиција имаше досега најтешката, најсложената и најкомплицираната операција. Активноста која крајно професионално, одговорно и посветено ја раководеа професионалците во МВР и во која македонската полиција, составена од полицајци од сите етнички и верски групи, вклучувајќи покрај македонци и албанци, турци, роми, срби, бошњаци, власи и други етнички заедници, изведе високо професионална, патриотска и херојска акција, со која успеа да ги неутрализира терористите кои планираа масовни убиства во Македонија, со цел незина дестабилизација. За жал, 8 полицајци ги загубија животите. Сашо Самојловски, Бобан Ивановик, Горан Илиевски, Исамедин Османи, Љубиша Арангеловик, Горан Стојменовик, Жарко Кузмановски и Ненад Серафимовски, се имињата на загинатите бранители. И во оваа прилика го изразувам моето длабоко сочувство до нивните семејства, колеги и пријатели. Загубивме 8 луѓе, кои заедно со нивните колеги, полицајци, спречија убиства можеби на 8.000 луѓе. Слава им! Нивниот патриотизам и херојство ќе биде пример и водилка на многу наредни генерации. Нивната жртва нема да се заборави. Покрај убиените, ранети и повредени се уште 37 други полицајци, кои најголем дел од доцна синоќа ги посети в нисковските болници и клиники. Најголем дел од нив се со полесни повреди и лекарите ме уверија дека тие многу брзо ќе се вратат кај своите семејства и близки, како и на своите работни места. Сакам и ним, како и на загинатите, да им изразам јавно почит и благодарност. Исто така, дозволете јавно да се заблагодарам и да честитам на сите припадници на полицијата, кои вчера и денес утрово учествуваа во оваа активност, која, како што кажав, професионалните лица со кои вчера имав комуникација ја оценија за најтешка, најкомплицирана и најсериозна операција на полициските сили на Република Македонија до сега. Активноста беше дотолку потешка што покри агресивноста на терористите и исклучително тешкиот урбан и многу густо населен терен, како и опасноста да се повредат цивили, ја направија ситуацијата уште потешка. Дозволете да ја потенцирам и мощна значајната подршка на лекарите и целиот медицински персонал, кои вчера и денес неуморно, пожртвовано и крајно професионално се вложија себе си, да им помогнат на ранетите полицајци. Благодарност и до сите останати кои во овој период помогнаа на оваа полициска активност, како и до сите граѓани на Република Македонија, од сите етникуми и вери, кои покрај големиот гнев и болка, ја задржаа присебноста и самоконтролата и не повлекува чекори со кои дополнително ќе ја усложнеа и така крајно сложената состојба. Во текот на вчерашниот ден имаше некои медиуми и поединци
koji pušta mnogu špekulaciji i nevistini. A kaj dobar deo od njih imaše obi da se navleče gnev kaj građanite Albanci vo Makedoniji. No građanite Albanci vo Makedoniji ne nasedna na ovije provokaciji, a terorističkata grupa ne dobi podrška od njih. До нив сакам да упатам една порака денес. А тоа е дека ова не е македонско-албански судир. Туку судир на лица кои не и сакаат добро на државата и на нејзините граѓани. И на лица која чуваат државата, уставот и уставниот поредок и безбедноста на сите граѓани во неа. Нивното действување носи само штета, како за македонците, така и за албанците во Македонија и во регионот. На лицата, чии домови беа вчера оштетени заради акцијата на полицијата, освен првичната хуманитарна помош, ќе им биде извршена финансиска надокнада по извршената проценка. Околу 30 терористи, приклештени од одвучноста и од одвучната и професионална акција на полицијата, по повеќе часовен отпор, безусловно се предадоа, излегувајќи со бели знамења од нивните позиции каде што беа утврдени. Истите се уапсени и ќе бидат изведени пред суд и ќе им се суди според македонските закони и пред македонските судови. Засега се пронајдени тела на 14 лица за кои се предпоставува дека се припадници на терористичката група и на чие идентификување се работи во моментот. Но увидот на терен се уште не е целосно завршен. Од првичните сознанија, запознаја сум дека значаен дел од групата се лицата кои неодамна го извршија терористичкиот напад на полицискиот објект кај Гошинце. И првичните информации укажуваат и дека дел од лицата се учесници во неколку конфликти досега, делумно во овој регион, а делумно на Блискиот Исток, што укажува дека се лица со огромно искуство за геройско и терористичко војување и се сметаат за најопасна терористичка група на Балканот. Нивната цел и мотиви ќе бидат предмет на понатамошна истрага, а во тоа веруваме дека од голема помош ќе биде и големиот број предадени и уапсени лица. Едно е сигурно, дека барем една од намерите беше дестабилизација на Македонија. Во оваа прилика, дозволете да истакнам дека во текот на борбите постоеше беспрекорна координација меѓу државните институции. Во текот на денот беше извршена координација помеѓу раководствата на полицијата и армијата. Сите кои сме на одговорни позиции, бевме во континуирана комуникација и координација. Во оваа прилика, дозволете да изразам благодарност и до градоначалникот на Куманово за пораките и активностите во текот на оваа операција. Апелирам до сите кои во вакви моменти ја напаѓаат опозицијата или власта заради дневно политичка конфронтација, а на оваа тема, барем за време на вакви операции и состојби да ги прекинат тие активности, бидејќи во такви моменти потребно е единство на државата. Слушнав дека имало коментари за необходноста на акцијата или дали бил добро одван нејзиниот тајминг. Необходноста и таймингот беа одредени по преходно добро прибрани информации и направени анализи, и секое понатамошно одлагање носеше нови ризици. Денеска и утре владата ги прогласи за ден на жалост за загинатите 8 бранители. Јас ќе се возражам од коментар за односот на некои политичари од земјата и остранство и на некои така наречени новинари. Да се коментира за професионалноста на учесниците и нивните старешини, без да се види како и под кои услови била изведена активноста, да се борат за политички поени на грбот на жртвите и ранетите, да се испраќаат заканувачки пораки заради дневно политички поени, е крајно кукавички чин. Но тоа ќе го оставам за некоја друга прилика. Благодарност до сите оние кои во овие тешки моменти понудија или пружија своја помош. До илјадниците граѓани кои во текот на вчерашниот ден до сите нас се понудија за помош со најдиректно нивно учество и преземање ризик. Почитувани граѓани, Македонија има сила.
Македонија има сила да продолжи да чекори напред и да напредува. Ваквите лица и настани нема да ја одвратат Македонија од незиниот зацртан пат кон стратешките цели на државата и на сите незини граѓани. На сите оние кои размислуваат да ја нанесат зло на државата и на народот, им порачувам дека ќе завршат како оваа терористичка групација во 28-те часови борба. Дали е точно дека еден од, според некои информации, еден од главните организатори на оваа акција, оваа група, е на Слобода се уште? Министерството за внатрешни работи ќе наскоро ќе издаде сообщение за точниот број и идентитет на предадените и опсени лица, како и на лицата кои што ги изгубија животите. Така што тогаш точно ќе се знае кој каде е, односно кој е убиен, кој е предаден и уапсен. Дакле, директор, знаме тебе из Загреба. Можете ли нам речи кои су мотивите групе терористичке која то учинила и како е ушло нив толико наоружани преко граница во Македонија? Благодарам за за прашањето. Јас во моето излагање објаснив дека следува истрага во која што треба да се утврдат точните мотиви зошто оваа група се инфилтрирала на нелегален начин во Република Македонија со цел да направи своји активности, од кои што сме сигурни дека и очигледно е дека еден од целите биле дестабилизација на државата. По завршувањето на истрагата ќе ги соопштиме сите детали. Дали има други прашања? Второто прашање е како успеа да во овој момент е најважно дека акцијата на полицијата беше дизајнирана и добро изведена во правец да не се случат цивилни жртви и да се минимизира бројот на жртви и штети воопшто од страна на државата. Професор Исаџозир, говорите сте о цивилни жртвама, долазе различни информации или и у Министерството внатрешних послова тврдите да нема цивилни жртва, у нас на терена говори до сега Министерството за внатрешни работи нема пријава или идентификување на цивилни жртви. Доколку такво нешто се случи во текот на денот или во текот на наредните денови, ќе биде соопштено. Тоа се детали за кои што Министерството за внатрешни работи во соодветен момент дополнително ќе ви информира.